Аргумент плюс, добро вечер од мене. Вечерва аргументите плюс за оно што е во фокусот на денешниот дневно-политички ден, но се надевам ќе имаме време малку да отстапиме и околу евроинтеграциите. Мој соговорник Иван Величковски, Нова Република, веќе партија. Добро вечер. Добро вечер, благодарам за поканата. Најавив дневно-политички, затоа и форматот на ова емисија, меѓу првите вести во дневникот, владиниот авион. И сегашниот, и оној иден што треба да се купи. Интересна изјава даде премиерот. Ајде прво околу новиот владин авион, били владата ќе се откаже од купување на нов владин авион, но доколку погинеме со сегашниот, тогаш оваа дебата ќе биде безпредметна и тоа ќе биде прашање на грижа за некој иден пример и некоја идна влада. Прилично фаталистичка изјава која што веројатно премиерот сака и порака да прати од неопходноста безбедносна за набавка на нов владин авион. Мислам дека неговата цел е да зборуваме за неговата изјава, не за самата потреба, постапка и слично. Прво, сите сме согласни, и власти, и опозиција, и граѓани, подобро скапи авиони од што скапи погреби. Затоа нема зашто да зборуваме, особено што сме имале она несреќа со да ни загине председател на Републиката. Значи, мислам дека тука не треба да водиме дебата за непотребни прашања. Но сега да поставиме прашањето кој се користи со владиниот авион. Нема, и зашто? Величковски прво да расчистиме, значи вие сметате дека инвестицијата во нов владин авион е неопходност. Не сметам јас, тоа треба да си го кажат експерти. Колку часови има поминато, колку чини неговото одржување на сегашниот, дали е безбеден, ако е безбеден, продолжува да се користи. Ако не е безбеден, не, јас не сум воздухопловен инженер. Но она што сакам да се знае, како се користи, зошто има одреден број на летови, на часови поминати во воздух и така натаму, кој го користи. Ако јас си одам некаде со владин авион, а немам причина да одам така, значи јас ја правам злоупотребата. Ако одам службено, тогаш не е злоупотреба. Но ние мораме да знаеме што авион ни треба, за какви потреби, за какви дестинации, бидејќи да се разбереме. Ние сега ќе летаме многу почесто за Брисел, од што сме летале до сега, или за други европски градови. Не, слушнавме, доаѓаме на втората позиција околу користењето. Ве молам, да се потсетиме уште една работа. Не сакам ниту да влегувам во популизам, ниту во фатализам. Единствената работа која што остана од Груевски беше Мерцедесот. Се водеа за неа расправи мал милион, се отиде на популизам, ниту се продаде, ниту ништо се користеше. И сега се продава. После колку години? Да. Значи целата работа што е? За тоа не одлучуваат политичарите. За тоа се одлучуваат луѓе задолжени, инженери, сообраќајни, воздухопловни, зависно од типот на превозното средство. Но ние сега треба да разговараме, бидејќи драмата ја прави Мицковски голема, ние треба да разговараме за тие прашања, а не за тоа како се користи, зошто се користи, кој го користи и за кои намени. И вториот дел, да не разговараме за битните прашања. Затоа што битно прашање сакате да зборуваме за европски интеграции, сакате да зборуваме за уставни дополнувања, сакате да зборуваме за минимална плата, тоа се интеграции, тоа е политика, ова е техника. Неговата цел е да не доведе на прашањето на техника. Се надевам дека опозицијата нема да влезе во севкупно, нема да влезе во таа замка. Денеска одговорницата опозицијата има опозицијски прашања, па му порача на премиерот, ако се откажувате од купување нов авион, тие 100 милиони евра, еве пренаменете ги, што биле резервирани за нов авион, пренаменете ги за зголемување на плати на работниците. Супер. Не, видете, набавката ја ставаме во контекст на општата економско-политичка состојба и во отсуство на овие информации кои што вие сега ги велите. Не знаеме амортизацијата каква е на сегашниот, по кои стандарди, дали тоа е се уште безбеден или можеби небезбеден воздухоплов. Ние имаме отсуство на тие информации, а најава за набавка на нов владин авион. Во ситуација во кој што сведочиме дека вработените се борат работниците за повисока минимална плата, па до вчера имавме информации дека во образованието веќе беа пробиени сите рокови за навремено алиментирање на платите, што нешто не сме го виделе во блиска иднина. И тоа ќе се случува и натаму, затоа што министерката за енергетика беше. Жената си кажа, значи искрено, најодговорно министерката, значи не е прашањето на некој си седел така и си кажал дека буџетот не е во најдобра кондиција.
Тоа беше политичка Се дефиниција. поправи, се дообјасни со соопштение. Џабе е до објаснување. Значи фактичката состојба сите ја знаеме, бидејќи доцнењата во јавниот сектор се случуваат. Тоа е прашањето на повторно доаѓаме. Дали ние имаме оптимален јавен сектор кој што ги сервисира потребите или имаме и вишок луѓе кои што треба да се вратат во дејностите во приватниот сектор. Значи, ние сите основни прашања ги запоставуваме и потоа ќе ни се фрли тема некој, вака, како ова, дали ќе биде авион, дали ќе биде Мерцедес, дали ќе биде ово, она, и ние влегуваме тука секој да си толкува. Не сакам да влезам во таа замка, затоа што тоа е начинот на кој што 20 и кусур години ние зборуваме за небитните работи и ги ставаме како фокус, како приоритет, а наспроти тоа доаѓаме до ситуација во која што не можеме да одговориме на основни прашања. Не зборуваме само за зголемување на плати, зборуваме за терапии на пациенти со ретки болести, например, кои ги спомнуваме само на денот кога. Значи, мал милион работи. За доцнети тендерски постапки, заглавени. Ве разбирам за суштината. Благодарам и за тоа. Дозволете уште еднаш. Ниту сакам да ги загрозиме безбедноста на нашите државни представници, ниту пак сакам да влеземе во анализа на работи за кои што не сме, јас лично не се чувствувам компетентен. Втората точка од ова прашање за владин авион е зашто се користи, кој го користи и со какви цели. Премиерот денеска вели, потврдувам, 2 пати во Будимпешта, еднаш со комерцијален лет, па се враќа од Будимпешта, вториот пат целосниот трансфер авио е со владиниот авион, потврдува службено патување, но воедно и партиско за присуство на сестринската партија во Унгарија. Потврдува и за Хрватска, вели да, бев во Сплит 3 дена, имав уште еден ден, го продолжив одморот, го пропуштив летот комерцијален за враќање и од приватниот дел, од престојот во Хрватска, се враќам со службен авион. Сега има ли право јавноста да праша како се троши државен ресурс? Само ќе подсетам, во не така далечно минато ние медиумите со притисок, оправдан притисок, под наш притисок се разрешуваа функционери од втор, трет ешалон кои наместо со економска патувале со бизнес класа или обратно која беше поскапата. Популизмот секогаш доаѓа по главата на тие кои што се занимаваат со него, или политичките партии или лидери кои што се тераат на тој начин. Но во основа значи станува збор за базична транспарентност. И на тие прашања кои што ги поставивте и вие и јас претходно, Мицковски, односно службата конкретно за општи и заеднички работи мора да одговори. Инаку да, тој има право за одредени работи да го користи владиниот авион, за други мора да си плати од сопствен джеб или партијата да му плати. Но станува збор за постапки и процедури кои што никој не ги соопштува. Забележете, ние не знаеме кој, кога, во кој момент, што може да користи, зборуваме за државни функционери или за јавни функционери, и на крајот на криштата се сведуваме на тоа, направивме таблички за службените возила. Нема од владата била документација има за секој лет. Одлично. Кој патувал, по кој основ отпатувал, не. Одлично, нека ја стави на увид. И веднаш по врз основа на тоа се знае кој патувал, значи дали патувал само делегација, дали имале и лични придружници. Бидејќи секој лет, секој пат чини одредена сума на пари. Но повторно ќе ви кажам, ние сега ќе разговараме за ова, а ќе оставиме на страна најкрупната афера која што се има случајно овдека, мислам, во изминативе барем 5-6 години, а тоа е аферата со 40-50 колку и да се веќе тони марихуана, и која што секогаш постои обид како да завртиме, дали да се тргне на страна, дали да не се коментира воопшто. Секако имам прашање и таа високо попира во дневникот што го работевме. Дали во вакви ситуации, пак нагласувам, зборуваме за јавни пари, за јавни ресурси, поготово особено авион, покренување, горивото, керозинот, се тоа кошта, самиот лет чини многу. Дали во вакви состојби, кога јавноста еве бара отчет, антикорупцијската комисија, не можеме само ние медиумите да бидеме единствена карика во таа борба за транспарентност, еве велам, не велам дека има нешто незаконско. Каква треба да биде постапката на надлежните институции, во конкретно во случајов антикорупцијска, например? Вака ќе ви кажам, ќе се вклучи, прво треба да се објават сите протоколи, начини овластување кои ги користи јавните средства. Дали е возило, дали е авион, не зборуваме за тоа, за кој тип на превоз. Да, примерно, вели исто кога да ме прашувате како се користи службена Шкода. Тоа е паралелата со службениот авион. Второ, треба да се каже кој одлучува за тоа. Бидејќи премиерот не одлучува за тоа, има друг кој што одлучува. Трето, да видиме како се користеле во изминатиот период. Повторно ви кажам, кој е начинот на сервисирање, трошоци и исплатливост. Четврто, видете сега, ако ние цело време овдека дозволуваме овде да си биде приватна прчија на кој стигне премиер и секој да си се однесува ова како да е негова собственост,
тогаш ние завршуваме со држава. И се враќаме на основното. Имаме ли ние институции и протоколи, постапки, законски, подзаконски акти со кои што тоа се уредува? А нема, затоа мене ме прашувате и јас ќе ве прашувам вас. Тие треба да се знаат јавно. Не е работата да ги знаеме вие и јас и пар заинтересирани луѓе. Тоа мора да се знае. Затоа што на тој начин се следи текот инвестирањето, подмирувањето на трошоците и слично. И цело време вдека зборувам за потребата од институционалност. Затоа сме ние сведени во состојба не да зборуваме за кадри, ние треба да најдеме луѓе кои што ќе знаат каде треба да удрат печат на изготвен документ, бидејќи се помалку луѓе знаат да изготват документ во администрацијата. И сега кога тој квалитет паѓа, јас не сакам да ги навредувам сите вработени во администрацијата, но кога тој квалитет паѓа квалитетот и на контролата на средствата. Имаме ли Државен завод за ревизија и тој може да влезе да направи контрола. Имаме мал милион служби кои може да направат контрола. Смеат ли? Односно, одговорни се пред државата Република Северна Македонија или се одговорни пред партијата ВМРО-ДПМН? Толку е прашањето. На прашањето денешно на новинарите, зошто изминаа доста денови, повеќе од 10 од рациите што се направија во компаниите кои поседуваат лиценци за производство на марихуана за медицински цели и се објави таа заплена, нели, сукцесивно, па стигнавме до 40 тони. И денеска новинарите го прашаа премиерот зошто се уште нема приведени. Премиерот вака одговори: а од каде знаете дека нема приведени? Како да толкуваме оваа изјава, дека има приведени или дека нема приведени? Не сакам да го толкувам, само ќе кажам. Се додека не каже дека има приведени, дали тој, дали министерот за внатрешни работи, до тогаш сметаме дека нема приведени, нека одговори зошто нема приведени, ако станува збор за толкова заплена. Јас сум грешка во моето цитирање, секогаш сакам да бидам прецизна за ваквите. Вака вели: не би рекол дека нема приведени. Сеедно, истиот одговор важи. Не го прашуваме што би рекол. Ние прашуваме, вие како новинари, ние како политичари од опозиција. Зошто нема приведени? Има ли приведени? Прво, второ, ако не одговара, подразбираме дека нема и прашуваме зошто нема. Тоа се двата дела на кои што Мицкоски мора да разбере како премиер. Не е председател на опозицијска партија. Тој е премиер, председател на владата. Истото се однесува и на неговите министри. Тие се таму да даваат одговори на прашања кои што сите имаме право да ги поставиме. Добро, сте биле новинар. Како да читаме? Не сум бил новинар. Колумнист сакам да кажам пак. Дел од јавноста, од креирање на јавно мислење. Не би рекол дека нема приведени. Јас ќе ви кажам како да јас читаме таа изјава? Јас како Еве се обидуваме читам во текот како на политичар. денот од МВР да добиеме, од обвинителство потврда. Има или нема? Толку едноставно е Јас ќе прашањето. одговорам како политичар. Што се крие и колкава е всушност оваа афера, јавно би прашал, штом до сега нема известување дека се приведени лица во таква масовна, голема, обемна операција и обемна количина очигледно, која што не се случува само на територијата на Северна Македонија, туку очигледно и на Србија. Ако сакаме натаму да шпекулираме, можеме да прашаме каде продолжувала натаму или уште подобро, што се финансирало од средствата од нелегална дистрибуција на марихуана. Се ова преодицираме ние со овие прашања. Не сакам да преодицирам, бидејќи додека нема одговор од премиерот, јас морам да ги поставам прашањата кои што ги интересира, не само јавноста, туку се прашање на безбедност на државата и на граѓаните. Ова не е преодицирање, нивните одговори се потребни. Доколку дадат на време одговори, приведени се толку и толку лица, се врши истрага во тоа, не мора нормално работи кои што се битни за истрагата, нема секогаш да бидат соопштени. Но додека базичната транспарентност не се обезбеди од страна на власта, од страна на владата, односно конкретно на Министерството за внатрешни обвинителство или кое, ние овие прашања имаме сосема право и легитимност да ги поставуваме. Премиерот денеска како дел од оваа изјава за марихуана рече, повторно побара малку да се трпение од јавноста, но рече дека веќе постојат сознанија и наоди, дека се зголемува аголот, се зголемува опсегот на целата оваа афера и дека наскоро ќе се обзнанат податоците и деталите. Не е вообичаено, или може би е вообичаено, за 40 тони марихуана ние навистина Ивон досега она што остана да лебди во јавноста. Немам информација или немавме барем до сега. Барем некој дека бил повикан на информативен разговор, дека бил приведен, дека е задржан во полиција, повикан. Има некои неофицијални информации за тоа, но потврда се уште немаше.
повторно ќе одиме на... А денови и денови поминаа, збориме за 40 тони марихуана. Зборуваме за обидот во првите 4 до 5 дена темата воопшто да не постои во јавност. Зборуваме за комплетно неинформирање и за изигрување дека ништо не се случило малтен. И тоа нормално не е така, бидејќи сега се случи оној бекфајер кој бе од Србија, потврдија дека имало и меѓународна практично акција која што и дека таа дрога потекнува од Северна Македонија и во тој момент се отворија сите прашања на кои што во самиот почеток владата, односно министерството или кој да е надлежен во дадената ситуација за комуникација со јавноста, требаше да информира. Заради тоа сите натамошни прашања кои што ги поставив, кои што ги поставувате вие и кои што ги поставуваат вашите колеги, сите прашања сега се легитимни. И затоа да не шпекулираме, но селото ово може да отиде до таму што се е финансирано, колку ова траело и дали станува збор само за операција која што се однесува да речеме на наркотици. Затоа овие прашања секогаш се побитни да се отворат со професионално ниво на транспарентност, одошто со ваков тип на како да кажам, на конспиративност. Да, секако истрагата нема да биде позната на сите во секоја нејзина фаза. Бидејќи сите имаме потреба, и владата, и граѓаните, и опозицијата, и воопшто сите кои што сме тука во земјата. Сите имаме потреба да се открие што се случувало, дали тоа траело подолго, за кои цели, кој профитирал од тоа. Да. И овој пат, сега ќе кажам, посакувам да истрагата во целост покаже што се случило и да имаме потоа пресуди. Сега ние си ја коментираме оваа марихуана што е откриена на наша територија со влез во компаниите, со рациите и со операциите тука. Што се случува со 5 тони? Јавноста дали доби одговор? Например, едноставни се прашањата. Ние се обидовме во првите денови од Царина, од МВР да прашаме дали и тие како институции кои се присутни на граница, кои се филтерот на граница, дали ќе спроведат некои внатрешни истраги како институција, например Царината, например МВР. Например, видливо е кога поминале, ако поминале на граничен премин, ако не поминале исто така да добиеме досега поминати се 2 недели, 3 недели, дека не се поминати на граница 5 тони. Што се случува? Очигледно дека тие морале да поминат на граница. Ако не поминале на граница, постои таен премин. Ако поминале на граница, има снимка, тоа се двете варијанти. Ако не на наша, има снимка на српска страна. Тоа е тоа. И сега, бидејќи станува се понезгодно, заради тоа јас забележав и го споменав и неколку пати го коментирав, оној општ интерес во старт да се целата работа забошоти, како да не постои вест. Не, таа постои. И многу вести кои што овдека не ги следиме, кои што не се пренесуваат, всушност постојат и се објавуваат надвор. И од тие причини, сега ќе ви дадам уште неколку последователни, ајде така да ги кажам, аргументи зошто треба да гледаме дека станува збор за целокупно регионално отварање на прашањата. Од она што беше Сарајевско сафари, за кое што никој од медиумите во Северна Македонија, особено на македонски, не зборува ништо, заклучно, или многу малку медиуми, да бидам покоректен, или оние прашања кои што се однесуваат на тоа поставување на Србија дека се обкружува со воен сојуз на Хрватска, Косово и Албанија, никој овде да речеме не сака да каже дека, или па гледаме во јавноста во Србија, никој не споменува дека Србија уште 2010-2011 има подпишано договор за соработка и за одбранбените прашања со Хрватска. Значи, немојте да се лажеме, само овдека е прашањето како да се затворат темите, како да не се зборува за тоа, како што сето ова сега што се случува треба да ги покрие основните прашања. Докаде сме со преговорите со Европска унија, дали ќе ги завршиме врските за дополнување на уставот и да можеме да ги продолжиме преговорите натаму. Бидејќи сега сакам да бидам до крај отворен. Не сметам дека доколку не ја завршиме таа обврска и не започнеме со преговори оваа година. Не сметам дека до година ќе имаме уште време тоа да го очекуваме и дека Европската унија ќе чека на нас. Целта е тоа да се случи, да ние бидеме заборавени повторно и да остане Северна Македонија да ја чека интеграцијата на Србија во Европската унија. Ќе поразговараме и за евроинтеграциите. Се ова што го говориме, сепак е дел од тој фронт за зголемена транспарентност, зголемена отчетност, борба со корупција, борба со високопрофилен криминал, борба со меѓународен, со домашен криминал. Значи, зборуваме пак, сите овие теми имаат контекст овде дома. Може да ви дадам две решенија може да ви дадам, бидејќи сето ова ќе го зборувате и ќе го прашувате. Додека овде не се случи ветингот, додека не се отворат досијата на поранешните служби, ние само ќе поставуваме прашања, а се ќе си
тече како и А до сега. улогите во врхушката на власта која идеја ќе се менуваат? Нормално Мислам, бидејќи не се тоа улоги, тоа се само заменети позиции заменети, во моментот. да. Ајде вака да отвориме. Бидејќи сите сме свесни за деценискиот преплет меѓу ВМРО, ДПМН и СДСМ, при што постојат некои бафер партии, ќе се префрлат таму, па после коалицираат со следната влада. Еве да не биде мистика, да речеме, истото се случува и во албанскиот кампус. Земете го сега, дали Сали бил порано шеф на кабинет на како се вика на Бујар Османи? Да, дали како се вика Касами потекнува од ДУИ државен секретар бил? Да. Дали Меджити беше подпредседател? Што рече еднаш Али Ахмети, деривати од А зошто да не си кажеме дека истите деривати се и кај нас? Па вие забележате како е само трансферот на имиња и одеднаш тоа стануваат сите експерти и не е проблем, трансфер прават во друга власт. Зашто? Затоа што партиите се само затворени интересни групи кои што служат за одредена екипа да си напредува, а другите да си седиме како и до сега. Тие политики цената народот си ја плаќа на нормално и затоа се избегнува сега европската интеграција, затоа што повторно ќе кажам, јас очекував дека парламентарната опозиција ги молевме и бараме. Бе, дајте луѓе, поднесете ги уставните амандмани во собрание. Не мора да чекате на ВМРО ДПМН. Не сака влем нека покаже. Излесете ги на чистина. Па не може нова република, кој што не е во собрание да го направи тој потек. Инаку да сме биле таму, само ги пишуваме потребните амандмани, повелете кажете кој зашто е. Затоа што ние зборуваме за фикции, ние зборуваме за стравови кои што не постојат, туку еве што ако се случи? Знаете, ние на што ако се случи не е изградена ниту Европска унија, ниту кај евроинтеграциите уставните ние сведочиме на изјавите од бугарската елита, каква е од функционерите, какви се во однос на нас. Да, какви се? Дека нема блокада на евроинтеграција без уставни измени. Ама нема Сега, тоа е прашање што сме го прифатиле во легитимно од наша страна да побараме барем некој реципроцитет во тие односи. Дали сме побарале? Тоа се други прашања. Дали ние имаме преговарачка рамка? Тоа е нешто што го бараме ние. Не го бараме ние. Тоа е нешто што е кажано дека ќе го бара ВМРО ДПМН, како што беше и враќањето на името. Ништо од тоа не постои бидејќи преговарачката рамка е јасна и ние се мораме да им кажеме на граѓаните, еве на транспортерите да им кажеме. Луѓе, вие можете да престојувате 90 од 180 дена затоа што оваа влада и претходното мнозинство и ова мнозинство не успеа да смогнат сили да продолжиме со преговорите натаму и да станеме земја членка на Европската унија до 2030. Добро, и тоа е малку непријатно, ама така е. Дефиниција, еден функционер во студиото кога го прашав дали се живи евроинтеграциите, во моментов рече убава конструкција, убаво прашање дали се живи. Еве и вас ве прашам, мислам со Поповски тоа го разговаравме, една дефиниција во моментов на нашиот статус на процесот на нашите евроинтеграции. Некој вела дека во позадина сепак зад дипломатски се водат преговори, што е добро. Дај Боже да не знаеме, а да се активни, да се водат и да водат кон некое решение, нели? Дај Боже да се случува тоа. Но вие како анализирате? Дали во моментов ние имаме активна дипломатија, видливо нешто дека правиме, или владата е јасна кога зборуваме за нашите позиции? Гаранции дека нема да има субјективни вета и реципроцитет од Бугарија да се ги испочитува одлуките за човекови права Страсбург. Дел од прашањето нема да одговорам за не да дадам аргументи на бугарската страна што би ги искористила по овие дел изјави и позиции на владата на Северна Македонија. Бидејќи нормално мене ми е интерес да ја видам Северна Македонија земја членка на Европската унија. Но јас ќе се држам до следното. Оно што е забележливо. Ние имаме влада која што е во изолација и имаме фактичка изолација, не е формално кажано, туку забележете го степенот на средби, видот на средби и кој остварува средби. Прво прашање. Второ, да кажеме вака, сите го повторуваат она што го баравме порано. Да имаме работа со Брисел, не со Софија, не со Атина, со Брисел. Ја добивме преговарачката рамка и имаме работа со Брисел. Сега викаме, ајде да имаме работа сега повторно со Софија или со Атина утре. Дајте да имаме кохерентна надворешна политика. Сме добиле преговарачка рамка, направете го тоа, одиме натаму. За нас новата методологија излезе дека е поповолна, но денеска ви уверувам дека 90% од така наречената елита, зошто не сака да започне преговори? Затоа што првото поглавје кое е? Владење на правото. Сега да се вратиме на авионите и на бавките и на транспарентноста. Па затоа ние сега ќе зборуваме во студио, се ќе си тече водата, ќе си продолжи да си ја водат на своја воденица, затоа што немаме владење на правото. Јас немам намера да им помагам во тоа, изигрувајќи експерт сезнајко,
Туку сакам да кажам, ние мораме да ги изградиме институциите или да ги ставиме во функција институциите кои што ќе го спроведуваат владењето на правото. Само, при крај сме на разговорот. Да, извинете, малку сум екстензивен. Не, дали оправдано е да се надеваме дека онаа нова брза лента за членство, за почеток на преговарачкиот процес Украина, дел од земји во Западен Балкан, може и нас да не понесе и да влеземе во таа приказна, да се ушалтаме на таа пруга и да ги почнеме преговорите за членство? Да, затоа што тоа за нас е на располагање уште пред 2-3 години. Нема да без условувања, зборуваме без уставни измени, некако да влеземе во тој процес. Ама тие уставни измени се ставени во преговарачката рамка и тој вие и јас и сите гледачи го знаат. Тие се усвоени. Зборуваме како политичка одлука за Македонија, како што ќе биде политичка и веќе за Украина, например. Зарем ние мислиме дека Украина во моментов или Молдавија изложена на малтене директните руски малигни влијанија, имаат иста состојба, во исти проблеми се како ние. Прво прашање. Второ, со што нас ни е спречено да ние продолжиме со завршувањето на дополнувањето во Уставот, значи не зборуваме за промена, зборуваме за дополнување, прецизирање како сакат. И тоа зборуваме за, не знам, 5 етнички заедници. Нешто што сме го земале како обврска, како сме го прифатиле во собрание. А кој друг орган може да прифати во Северна Македонија таква одлука? Па највисокиот орган го прифатил тоа. Значи, да се соочиме со реалноста. Ние треба да го завршиме тоа што имаме оној прозорец на можности, window of opportunities, што сите сакаат да го користат. Сега ние сами ќе го затвориме тоа. Затоа повторно, забележете како ретерираа превозниците. Па добро и да не протестираме, ќе останат празни рафтовите. Зошто? Затоа што сватија дека конкретно балканските превозници, западно-балканските превозници, сватија дека нема да се смени целата европска регулатива, затоа што една или две или три земји бараат промена. Не, тоа се правила по кои функционира Европската унија. Ние сакаме да сме таму, таа е состојбата. Намерно сакам да ги кажам овие работи отворено. Знам дека после ова ќе има вакви или онакви негодувања. Ние мораме да знаеме што се случува, а не да чекаме да бидеме полуинформирани или потоа да жалиме, како во времето во оној 30 годишен спор со Грција, и на крај да речеме сепак сме пропуштиле, можевме 2000 година да станеме членка на Европската унија. Немојте да жалиме и за 2030. На крај само последно прашање. Северна Македонија го користите, напротив, значи согласно закон, согласно со устав, но изложеност према, нели, дел од јавноста, која што логично би прашало зошто мора да се користи Северна Македонија, кога еве немаме облигација во моментов во приватен сектор сте, приватен медиум, како што јас се користам Македонија. На јавен етер. И втора работа. Она што е суштинското во овој пристап. Македонија е територија. Северна Македонија е држава. За таа држава, која што има сега географска одредница, се бореле многу генерации. Почитувањето на тешко добиените договори е заштита дека и нивната и нашата борба, жртва има зошто е. И ќе ја одржи оваа држава. Затоа го користам Северна Македонија. Дали ми се допаѓа или не? Јас овде не представувам и не градам политики за да ми се допаѓаат мене, туку за да бидат корисни на најмалку, да речеме, 2 милиона граѓани на Северна Македонија. Мислам дека се помалку, милиони и пол се присутни. Например, нашите револуционери сигурно се бореле да се зачува автентичното име на нашата држава Македонија, а не на Северна Македонија, Македонија со географска нашите револуционери одредница. До 91 година го дале својот живот, но 91 година сме направиле држава. Формално, меѓународно призната. Оставете ги федералните елементи на државност во Југославија. Ова е многу поголемо прашање. И таа држава, оваа држава, Северна Македонија, ќе се гради секој ден. И од вас, и од мене, и од сите што ја гледаме. И да не заборавиме. Северна Македонија, како дефиниција, во возможноста да се изгради нацијата. А денеска забележуваме дека во интернационалните односи, нацијата, односно државата, се тие кои учествуваат. Доколку останеме само територија или доколку овдека зборуваме за народи кои живеат на една територија, ќе изгубиме државата. Во Величковски, ние пред Северна Македонија да го сменим името, немавме територија, сега како говориме како затоа сега денеска е тоа дефинирано со меѓународен договор кој што ние сме го дефинирани како држава со сите атрибути пред промена на името, мислам Република. Но дали договорот е потпишан од државата?
Потпишан е сега, Дали е во усвоен? друго, како е усвоен, како е потпишан, Дали- како е референдумот и така натаму, во други материјални И да ве прашања за потсетам на оваа уште тема. два аспекти. Дека рамковниот договор и преспанскиот договор и денеска се темели на чие било какво нарушување имаме гаранција дека Соединетите американски држави, да речеме, се тие кои што ги гарантираат. Или потпишани се, нели, кои што и барат нивно имплементирање. Зарем ние да не го почитуваме она што ние сме го усвоили, сме го ставиле во уставот. Тогаш сето натаму паѓа и тогаш и авиони и мерцедеси и се друго станува сосема нормално. Не велам дека ми се допаѓа, но така е. Завршуваме, Величковски, само кратко, ќе добиеме ли непристрасен, јавен, државен, републички обвинител, 4 имиња позитивни, нели, позитивно изјаснување на Совет на јавни обвинители, испратени во влада, владата сега е на потек. Имам чувство дека Советот се абстрахираше, еве ви 4 имиња, меѓу веќе во јавноста се шпекулира фаворитот кој ќе биде, но еве се прикажува некоја форма на демократија, 4 позитивни мислења, па владата нека си го одлучи конечниот кандидат. Како да ви кажам, форма запазена, суштина иста. Мислам дека ни е на сите јасно дека одлуката е политичка и ова е сега таа обланда која што ќе овозможи да се донесе политичката одлука и да станува збор и натаму дека ние имаме, нели, непартиско, непристрасно и така натаму правосудство. Проблемите ќе продолжат и ја останувам на тоа. Проблемите ќе продолжат додека не стигнеме до ветинг, додека не стигнеме до закон за проширување на примената на рестриктивните мерки, додека не ги завршиме врските од преговорачката рамка и додека не започнеме со поглавието водење на правото. Значи, според вас, нашиот клуч е во евроинтеграциите. Нашиот клуч е во евроинтеграциите и во свесноста дека државата зависи од нас, а не од некој друг. И дека не ни е подарено. Иван Величковски, ви благодарам за овој разговор. Благодарам за поканата. Почитувани, тука е крајот на Аргумент Плюс, од мене пријатно.